tebe. Naši nebusni se otvoreni oče za da zbog. Za se kogaš, Isuse, vo se kogo, Isuse, na se kade, Isuse, vo se kogo, vo se koje srce, Isuse. Hriste Bože, ja ste ljubam. Ete, ta je celata suština, kako da go vozljubiš, kako što toj te vozljubi, kako da ostaneš vo ljubovta, kako, kako da se pretopiš vo nevo, kako da go ostaviš stariot čovjek, da umre, da se rodiš ti, kako duhot da te rodi. I denes kada čitam Evangelije po Luka, tretata glava od dva prepeva, i kada zboruvame za duhot, krštenije so duh je važan moment. Znači, bez duhot ti ne možeš da se narečeš hristijanin. Ти живееш во духот на овој свет, не разбираш ништо, си тераш по старо, старата природа, стариот човек. Проповедувањето на Јован Крстител, третата глава Лука, покајте се, тогаш Јован го обиколи целиот предел крај реката Јордан проповедувајки. Значи тој проповедувајки. Битен момент, проповед, како ќе дознае некој ако не му зборуваш. Но битно е тој момент да е Словото во дух, во сила, инако нема да те разбират, ниту ти го разбираш, ниту има сила да ги допре, да го распломти нивниот дух. Покајте се и крстете се. Покајте се. Што значи да се покаеш? Што значи да се крстиш, за да ви се простат гревовите? Ете, тоа е таа суштина, да се крстиш, да се прекрстиш, да раскрстиш и да се покаеш. Ке видиме понатаму. На Јован Крстител се однесува пророштвото запишано во пророкот Исаија. Глас одекнува низ пустината. Земјата е тогаш била цела пустина, кој вели пригответе пат за доаѓањето на Господ. Исправете го патот за него. Секоја вдлабнатина да се исполни. Се однесува на нас. Секој врв и угорнина да се зарамна, ти си се занел во некој врв си. Кривите патеки да се исправат, одиш по криви патеки, по своји нерамнините да се порамнат, да се порамни односот со твојот татко. Тогаш секој човек ќе го види спасението што не го испраќа Бог. Овде вели секој човек, во другиот препев вели секое тело. Се, пазете, многу луѓе доаѓаа да се крстат кај Јован. Луѓето ќе дознат, има еден таму исцелува прави, а тој им велеше змиски рожби. Пазете што им вели, рожби на змијата, на сатаната, на ѓаволот. Кој ве предупреди та бегате од гневот што доаѓа? Бегаат од гневот, брзо да се спасиме, одиме таму ако направиме тоа, ако се вакцинираме, ќе се спасиме. Докажете на дело дека на вистина се каете. Ово е важен момент. Докажете на дело дека вистина се каете. Да се покаеш значи да не грешиш повеќе. Да се посрамиш, да го оставиш стариот човек. Не заложувајте се со тоа што сте потомци на Авраам и денеска мислат исто. Зашто ви велам, Бог може и од овие камења да подигне Авраамови потомци. Тоа покажува се што е на земјата е спасоносно. И камењата, ако вие замолкнете, камењата ќе проговорат, вели на едно место. Божијата секира е веќе замавната и в корен ќе го пресечи и в оган ќе го фрли секое дрво што не дава добар род. Секое дрво што не дава, што не раѓа. Доброто дрво треба да дава добар род. По плодовите ќе ги познаете. Дали некој има род во Исус? Дали има, како да речеме, материализација на духовната надмокност? Дали има отчитување на Словото? Покажување на Словото, потврдување. Тогаш луѓето го прашуваа што треба да правиме, а Јован им одговори, кој има две кошули, нека му даде една на оној што нема ниту една. Кој има храна, нека ја подели со другите. Можеме да го гледаме како телесен момент, но и духовен.
да му дадеш кошула од љубов, да го облечеш во љубовта Исусова, да му дадеш храна која не се расипува. И понатаму докажете на дело, на дело. Дела на љубовта не треба ништо да правам, да, не треба ништо да правиш, освен да љубиш. Не залажувајте се што сте потомци на Аврам. Што да правиме, луѓето го прашува, Јован им одговори, кој има две кошули, дојдоа да се крстат и некој од собирачите на данок, прашувајќи, учителе, што треба да направиме? А тој им одговори, не земајте повеќе од оно што е определено. Ние го имаме и тој закон, не пожелувај ништо што е туѓо. Не земај повеќе. Не земај повеќе. Не пожелувај ништо што е туѓо. Пазете го сега овој момент. Имаше и војници кои го прашаа што треба ние да правиме. Тој им одговори, не вршете насилства, не пријавувајте лажно никого и бидете задоволни со својата плата. Мрморење и незадоволство не се добри. По зборовите ќе бидете осудени. Тоа што го зборувавте, тоа ќе ви го дадам, вели Исус. Ние зборуваме за препуштање и за радост во Исус. Тој ќе намножи, тој ќе ти даде. Се разбира ако работиш за Царството Божјо. Бидејќи народот беше во исчекување да се појави Божјиот Месија, се прашуваа можеби да не е Јован Месијата, затоа Јован им се обрати на сите. Јас ве крштевам со вода, по мене иде поголем од мене, толку голем што јас не сум достоен ни сандалите да му ги одврзам. Тој ќе ве крсти огнено со Светиот Дух, огнено во оган. Тој ја има лопатата в раце и ќе го исчисти своето гумно. Житото ќе го собере во житните складови, а плевелот ќе го гори во оган што не гасне. Имаме тој оган што не гасне, каде што нивниот црв не умира и огнот не изгаснува, капината што не гасне, тој огнот на љубовта. Ниско поминуваш ти да видиш дали си доволно зрел да можеш да се препуштиш во љубовта, да се родиш во љубовта, да останеш во љубовта, да бидеш љубов како Исус, и да ги вршиш делата на твојот татко, како што јас денеска не зборувам од себе, зборувај низ мене, татко мој во духот. Вака има и многу други начини. Јован ми ја проповедаше радосната вест. Доаѓа Царството Божјо. И луѓето ги потекнуваше да се поправат, да се поправиш, да се промениш, да се родиш, да се оставиш стариот. Јован јавно го прекоруваше и гувернерот Ирод, зашто тој беше зел, ја зел Иродијада, жената на својот брат. Правеше и други злосторства, додавајќи конев уште едно со тоа што го фрли Јована в затвор. Јас денес ке им велам на нашите политичари, немате право да го продавате македонскиот народ, да се откажете од Македонија, да подпишувате секакви сатански договори, рамковен, пржински, преспански, сатански, тирански. Народот не сака да се промени. Сака да остане македонец, како што го запишал Исус овде. Зошто јас да се променам за некаква си сатанска збирштина? Да се откажам од тоа име, име кое ми го дал всемокниот татко и ми дал задача да бидам човек кој повикува, македонец, човек кој повикува кон Исус, дојди во Македонија и помогни ни. Еден ден по крштевањето на сиот народ се крсти Исус и додека тој се молеше се отвори небото и Светиот Дух слезе. Светиот Дух слезе, ова е важен момент, во телесен облик како гулав. Има тучење дека три личности биле. Духот бил личност. Личност си ти во која вдахна дух за да го избереш Исус, потоа се претопуваш и си еден, едно си со него. Се чу глас од небото кој рече, ти си мојот син, мојот љубимец, во кого наполно сум задоволен. Во Матеј вели, еве го мојот возлюбен син, во кого е задоволна мојата душа. Го читаме сега и црвеното, зашто има интересни препеви овде. Вика, во времето на првосвештениците Лука 3 глава, Ана и Кајафа, дојде Божијата реч. Пазете го сега, живо слово, дојде Божијата реч, тоа е Духот и Исус е Словото, кој Отецот се во еден дух. До Јован, синот на Захарија, во пустината, каде што тој се наоѓа во Израел. И тој го обиколи целиот крај околу Јордан, проповедувајќи покајно крштение.
важен момент да се покаеш, значи да се откажеш од себе си за проштевање на гревовите. Како што е напишано во книгата на зборовите на пророкот Исаија, кој вели: гласот на оној што вика во пустината, треба потоа ти да бидеш таков глас. Подгответе го патот, Господовиот пат, исправете ги патеките негови, секоја долина нека се исполни, секоја планина и секој рид нека се снизат, да не се занесуваш дека си нешто многу. Кривините нека се исправат, немој да грешиш, нерамните патишта нека се изодат, треба по Исус да одиш да ги облечеш. Обувките на Евангелието на мирот и секоје тело ќе го види спасението Божјо. Овде вели секоје тело. И тој е добар препев. Секоје тело. Тела небесни, тела земни, нели? А на луѓето што доаѓаа кај него, се што е на земјата е подложно на спасение. А на луѓето што доаѓаа кај него да ги крсти, им велеше: породи змиини, змиски породу, кој ви кажа да бегате од гневот што иде? Зборува за израелците кои го знаат Исус. Кои го знаат Исус, не ни таткото, го знаат Словото, односно писмознанци, фарисеи, садукеи, го проучуваат писмото 14 генерации по 3. Но направете плод достоен за покаяние. Значи да се покаеш, да го примиш Исус во срцето вистински и он да те води. И не почнувајте да зборувате во себе: на, ние знаеш ли ти кој сме ние, нашиот татко е Аврам, зашто ви велам дека Бог може и од овие камења, од овие камења да подигне чеда на Аврам. Зашто веќе и секирата стои до коренот на дрвијата. Секое дрво, тоа сте вие, што не дава плод, се сече и се фрла во оган. Поминуваш низ оган, не даваш плод. Плод на покаяние, вистински дека си се покаял. И ги го прашаа луѓето, велејки тогаш, што треба да правиме? Добро прашање, што треба да направам за да се спасам? Што треба да правам? А тој им одговори и рече: кој има две облеки, нека ги подели со оној што нема ниту една. Кој има храна, нека го направи истото. Дојдоа и царници да ги крсти и му река: учителе, што да направиме? Раздај се што имаш и врви по мене. Тоа е исто така парафраза. А тој им рече: не барајте повеќе отколку што ви е одредено. Го праша и некои војници, говорејќи: а што да правиме ние? И им рече: врз никого не извршувајте насилство. Врз никого не извршувајте насилство. Врз никого не извршувајте насилство. Никого не клеветете и бидете задоволни со вашите плати. Слава ти, Господи Исусе Христе, бидејќи народот беше во исчекување, па сите помислуваа во срцата свој за Јован. Да не е тој Христос, тие знаат дека ќе дојде Месија. Јован им одговараше на сите, велејќи: јазве крштевам со вода, значи покајно, но иде посилен од мене, кому не сум достоен да му ги одврзам ниту ремчињата на обувките негови. Јован не е достоен, а овде некои на земјата се нарекуваат достојни. Тој ќе ве крсти, се гледа колку сте достојни. Македонија нема духовен водач, пропадната е во сатанска кал, сатаната ги сее како пченица македонците. Ги расплодува омразата, сребролјупци политичари ве продаваат. Тој ќе ве крсти со Дух Свети, да те крсти, да те прекрсти, да те освести и со оган, пламенен дух на љубовта. Нему му е лопатата во раката негова. И тој ќе го очисти гумното свое и ќе го собере житото во житницата своја, вас, и плевата ќе изгори во неизгаслив оган, каде што нивниот црв не умира, а огнот не изгаснува, го имаме тој стих. И опменувајќи се уште многу други нешта, му ја објавуваше на народот радосната вест. А Ирод, четвртовласникот, укорен од него заради Иродијада, жената на брат му, и заради сите злодала што ги беше направил Ирод, кон сето тоа додаде уште едно: го затвори Јован во темница, над никого не извршувајте насилство. Ако се крсти си од народ, се крсти и Исус, и додека се молеше, се отвори небото и Светиот Дух слезе на него во телесен облик како гулап. И се слушна глас од небото кој велеше: ти си мојот возлюбен син, во кого е мојата волја. Пазете во тој момент. Ти треба понатаму да бидеш тој син во кого ќе биде неговата волја, секој што ќе го види синот и поверува во него, да се спаси, да живее живот вечен. И ние го имаме тој момент. Иако самиот Исус не крштеваше, одиме со поуката која е слезена,
туку неговите ученици, Јован 4:2. Иако во Јован 1:33 е пишано, тој е оној што ќе крштева со Свети Дух. Важен момент. Мисли на Исус, Јован крштева покајно. Светиот Дух се спушта врз Исус и останува над него. Потоа имаме на 50-ница исполнување со Дух. Исполнување. Комплетно препуштање, собрани на едно место 50 дена. Исус крштева со Дух Свети и со оган, со пламен на љубовта. А учениците негови со што крштева, тие дури на 50-ница се исполнија со Дух 50 дена по Исусовото воскресение. И кога Исус го распна, сите се разбегаа. Имаа ли тие Дух за да крштеваат предходно? И еве го Исус на Филип, толку време сум со вас и зар не си ме познал, Филипе, кој ме видел мене, го видел Отецот. Пазете, кој ме видел мене, го видел Отецот, се мисли на Исус, а потоа се мисли и на слуга Христов, на ученик, на Син Божиј. Па како ти велиш, покажи ни го Отецот. Јован 14:8-9. Понатаму му вели за духовно присуство на Отецот во Исус. Не веруваш ли дека јас сум во Отецот? Дека Отецот е во мене? 10-тиот стих. И зборовите што ги зборува Исус не се од него, туку од Отецот, кој е секогаш во мене, цитат. Тој ги врши делата, Јован 14:10. Делата, зборовите, постапките, одлуките ги врши Духот. Ете, тоа е Исусов христијанин, следбеник, припадност, предаденост, духовно живеење во заедништво со Исус и Отецот се однесува и на нас. Цитат, јас ке го помолам Отецот и тој ќе ви даде друг утешител за да биде со вас до века, до крајот, Духот на вистината. Дух на вистината, без него немаш вистина. Кога светот не може да го прими, не може, зашто не го виде, Исус ниту го познава. Не го прифаќаш. А вие го познавате, зашто во вас е и во вас ке биде, Јован 14:16-17. Иако докрај не го познават, но барем прашува, барем го бара, барајте го најнапред Царството Божјо. Дали Филип, апостолот, има дух, кога не го познава Отецот на духовите? Зато е битен момент. 14:9. Духот не се прима. От Исус не го видел и познал. Светот не го познава, не го прифаќа. Си живее во духот на овој паднат свет. Филип е со Исус сето време, а не го познава. Ни Отецот, ни Исус. Пазете, толку време сум со вас, не си ли ме познал, Филипе? Пошто ќе го познаеш? Па по делата. По делата. Што е потребно за да се познае Отецот на духовите? Како да го познаеш? Па да му се покориш, да се сетиш дека имаш татко, дека си ти дете, па она, прости ми татко. Цитат, прости ми татко. Погрешив пред тебе и пред небото. Да станеш како дете пред таткото. Друг препев е, татко, сгрешив и на Бог и на тебе. Пажете, тоа е слика за тој што ти е долу. Повеќе не сум достоен да се нарекувам твој син. Не сум достоен. А ти велиш достоен. Лука 15:11-31. Тоа е враќање, ова го имам зборувано, ова е слезено по дух, на враќање на осквернат, заборавен, отфрлен сатански однос. Татко небесен и син деца на земјата. Тоа е тоа што треба да го научиш. Дете на небесен татко. Првото што го обвинија Исус, па тој му вика на Бог татко. Синови на Севишниот. Ке умрете како луѓе. Што е? Синови на Севишниот. Ке умрете како луѓе. Луѓе личности своји. Не треба да се откажеш од себе си. Да умре стариот човек, стариот тихо. Во духот да го примиш. А утешителот пак духот свети. Кого што Отецот ќе го испрати во мое име, во Исусово име, тој ќе ве научи на се
и ќе ви напомни за се што сум ви зборувал, Јован 15:26. И тие мислат, имам јас дух и он ме научил и си тера со својата волја. Они комплетно не разбира што значи ти да умреш. Па тоа е болен процес, да сватиш дека си ти една обична прашина и кал, недостоен, отпаднат син, вавилонец, Каин кој го убива Авела, сатански син кој сака да се искрачи на високо, да бидеш над другите. Те сакам, Господе Исусе Христе. Тоа е тој процес. Без дух и духовно водство, ти си во духот на овој свет. Во него е мојата волја, вели тој. Слеп си, ништо не разбираш. Телесниот човек не го разбира духовното. Не заборавајте, Исус е исполнет комплетно со Светиот Дух. Не зборува од себе. Духот зборува. Он ги врши делата. Во него е мојата волја, ја извршува волјата на Отецот, ја пие горката чаша, комплетно е претопен во него. Јас сум во Отецот и Отецот е во мене. А ти, ти си тераш по своја волја и мислиш дека си во Исус. Еве стихови, кога ќе дојде утешителот, духот, кого што ќе го испратам јас од Отецот, Исус вели, духот на вистината, на друго место, духот на мудроста, духот на љубовта, духот на силата, кој излегува од Отецот. Тој ќе сведочи за мене, Јован 15:26. Ти не зборуваш, он зборува низ тебе, тој процес ретко кој го разбира. Они си зборуваат од себе, ме зошто ти вака правиш, зошто така? И сега најдовме ни стихови. Јас не решавам, вели Исус, не решавам кој ќе седи од десната или од левата страна. Духот решава, ја исполнувам неговата волја. Доаѓање на Духот врз нас, да остане врз нас, да му дозволиме да се всели во нашето срце, да му ги дадеме клучевите од нашето срце, да му се предадеме во собственост и водство, тоа е крштение во Дух Христороденије. Значи, доаѓање на Духот врз нас, да остане во нас, да му дозволиме да се всели во нас, да му ги дадеме клучевите од нашите срца, да му се предадеме во собственост, да му се вратиме и водство. Тоа е крштение во дух Свети, во Христо родение. Еве стихови, подобро е за вас јас да си отидам, вели Исус, зашто ако не си отидам, утешителот нема да дојде кај вас. Ако пак заминам, ќе ви го пратам, Јован 16:7. Исус заминува, ти застануваш, треба да застанеш на место Исус. Да правиш како Исус, да љубиш како Исус, да извршуваш волјата на Отецот како Исус, да се исполниш од Дух како Исус, да имаш страдалничко крштение како Исус, да ја пиеш чашата горка како Исус. Исусе, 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 Исусе. Значи, Исус заминува, ти застануваш на место Исус да се родиш во дух, да се крстиш, да раскрстиш со старата природа. Цитат, а кога ќе дојде тој, духот на вистината во твоето срце ќе ве упати во сета вистина. Но од себе нема да зборува, ќе говори што чуе, ќе ве извести за она што доаѓа, тој мене ќе ме прослави. Мене, Исуса, зашто од моето ќе земе и ќе ви јави, Јован 16:13-14. Мене ќе ме прослави, ќе вели Тава Оче. Без дух, духовно родение, крштение, ти не разбираш ништо, не го познаваш Отецот, ти си без дух, не можеш со стара природа, телесност, да примиш свет дух. И имам уште многу да ви кажувам, но ете не можете да носите. Како да се крстам во Духот Исусов? Отвори го срцето, да се вселам во него, да се родиш одново. Како може човек да се роди? Може. Првин треба да умре стариот човек. Значи, еве го Јован. Породи змиини, змиски рожби им вели на израелците, докажете на дело дека на вистина се каете. На дело. Значи, дрво што не дава род, немаш род.
се фрла во оган, да не се занесувате дека сте одаврам и на камењата ќе им кажам, на камењата ќе им кажам што треба да правиме. Кој има две кошули, нека ја даде едната, кој има храна да ја подели, остави се земно и врви по мене. Не земајте повеќе од она што е определено. Не вршете насилство врз никого. Бидете задоволни со тоа што го имате. Тој ќе ве крсти огнено со пламенен оган на љубовта. Те сакам, Господ Исусе Христе. Еве го мојот син во кого е задоволна мојата душа и меден препев. Те сакам, Господ Исусе Христе. Во кого сум задоволен, во кого се остварува мојата воља, вели Исус. Што значи да бидеш крстен во Духот, да те води Духот, да бидеш син Божји, кого го води Духот Божји? Ако го немаш Духот Божји, ти не можеш да се наречеш христијанин, не можеш да тераш со својата воља, со своји мисли, да мислиш дека си христијанин. Не си, немаш сила, нема отчитување. Тоа се тогаш слово кое те убива. Те убива зашто го цитираш. Еве гледам на интернет, се карат еден пастор со еден друг пастор од една деноминација. Ова било стихот, ова било стихот. Кога ќе почнеш ти со Исусови стихови да се гаѓате едни со други, се покажува дека вие немате дух. Да, да, не, не, се што е повеќе од тоа од лукавиот е. Те сакам, Господи Исусе Христе, ти благодарам што и во овој ден ми даваш мир, сила и љубов, зборуваш низ мене, ме менуваш, ме усовршуваш. Ме калемиш на лозата да давам многу плод за Твоја слава. Слава Ти, Господи Исусе Христо, ова е 461-от завет. И кога ќе дојде таа жива река, жива вода, мислам дека со денови да седам и да зборувам, нема да сопре. Тоа е таа жива вода. Ти благодарам што изгледа вчера уште една песна. Не за сатаната и смрта, и да за Исуса. Како беше тоа? Ме роди озгора, ме роди озгора, во дух и вистина, да за Исуса, не за сатаната и смрта. Кој сака да биде пара, на-на-на-на-на, земи го крстот свој и врви по мене, земи го крстот свој и врви по мене. Ме роди озгора во дух и вистина, да за Исуса, не за сатаната и смрта. Ете тоа треба, да те роди озгора во дух и вистина. И тој процес треба да го научиш. Откажување од стариот, да докажеш дека си се покаял. Докажеш дека си се покаял. Ако не се покаеш, Исус вели, оди и не греши повеќе, за да не те снајде уште нешто полошо. Докажете на дело, Лука 1:3-8, дека на вистина се каете. Тоа значи да му дозволиш на Исус да се насели во тебе, да те роди во духовниот човек. И да изрекуваш живот на секаде каде што ќе се движиш. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе, за секогаш Исус. На секаде Исус. Во секој Исус, во секој срце Исус. Во Македонија дојди Исусе, ја предавам Македонија во Твои раце. Ја враќам во Твоја собственост. Нашиве слепи водачи ќе ја распарчат. Ја направија како бордел, како блудница вавилонска. Се поклонуваат на ликот на зверот, го продаваат собствениот народ. Само со Исус можете да победите, македонци мои. Ар македонските слави за Фатија, второто пришествие на Исуса Христа, пред мене, зад мене, околу мене, во мене, насекаде. Исус живе во мојот дом, во мојот има во двете заедници. Сотрудници кои слушаат со срцето и слушните сотрудници. За секогаш Исус, насекаде Исус. Ево е мојот возлюбен син во кого е мојата воља. Ти треба да бидеш тој син. Ти, синко, повели и љуби. Амин до Божјо Царство Небесно. Амин. Слезе озгора, девица зачна воја.
нашите уши се отворени, Христе, за да не слушат Тебе.